Акатист кон иверската икона на Пресвета Богородица. Храбра наша војотко победоносна, ние Твоите слуги пофални песни Ти принесуваме. Зашто со доаѓањето на Твојата чесна икона добивме силен штит, неразрушлива карпа и секогаш буден чувар. А Ти, имајќи непобедлива сила, заштити и покрине владичице од сите наши видливи и невидливи непријатели и избави не од секоја душевна и телесна повреда, за да Ти повикуваме. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Ангел предстател беше испратен да и соопшти на Богородица, кога пождрепка и се падна апостолското служење во земјата иверска. Не заминувај од Ерусалим, Твојот удел ќе Ти се открие подоцна. Ти ќе се потрудиш во земјата која Бог ја избра за Тебе. Затоа, Тебе, Богородице, Ти повикуваме. Радувај се, зашто преку Тебе Евангелието се благовести. Радувај се, зашто преку Тебе идолската прелест се уништи. Радувај се, зашто преку Тебе власта на кнезот на темнината се разорува. Радувај се, зашто преку Тебе царството Христово се утврдува. Радувај се, западнатите во темнината на идолопоклонството повик кон евангелската светлина. Радувај се, зашто Божите чида од робството на ѓаволот во слободата на славата ги приведуваш. Радувај се, спремна слугинке на Твојот Син и Бог. Радувај се, со Твојата послушност на евината непослушност си лек. Радувај се на добродетелта височино. Радувај се, длабочино на смирено умието. Радувај се, зашто преку Тебе неверните го запознаваат Творецот. Радувај се, зашто преку Тебе верните стануваат синови на Отецот. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Гледајќи ја прекрасната и нова Божја промисла за себе, светата Дева како слугинка Господова, секогаш подготвена да ја исполнува неговата волја, извика Алилуја. Правејќи ги неразбирливите ангелски зборови разбирливи за Тебе, пречиста, Господ го насочи Твојот пат кон Света Гора Атонска, каде што Ти го проповедаше Евангелието. Така Твојот удел се откри, а ние радосно воскликнуваме. Радувај се, зашто со Твоето доаѓање Света Гора ја освети. Радувај се, зашто таму сите идоли ги победи. Радувај се, зашто таму вистинската вера ја засади. Радувај се, зашто неверието го изгони. Радувај се, зашто оваа гора ја избра за свој удел. Радувај се, зашто таму свој благослов остави како ветување. Радувај се, дарителке на земни добра таму на верните. Радувај се, покровителке на нивното вечно спасение. Радувај се, усредна застапничке на сите кои живеат во Твојот удел. Радувај се на сите нивни непријатели за страшување. Радувај се, зашто милоста на Синот Твој до крајот на времињата на ова место му ја вети. Радувај се, зашто прорече дека неговата благодат нема никогаш да отстапи. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Силата на Севишниот преку заштитата на Богомајката ја осени Света Гора, а нејзините долини и шуми ги покажа како широка нива за сите оние кои сакаат со монашки живот спасение да жнеат, пејки Алилуја. Промислувајќи за Твојот удел, Ти на луѓето на иверската земја, на местото на кое во Света Гора и сама си пристигнала, им устрои обител, како мирно пристаниште за сите што го бараат спасението. И таму посака да ја подариш Твојата икона, како штит и одбрана, за сите да Ти повикуваат. Радувај се, зашто ја испрати проповедничката на Евангелието во земјата иверска. Радувај се, зашто ја обрати оваа земја од идолопоклонство кон Христовата светлина. Радувај се, лозо со ластар несовенлив, која чудесната лоза Нина ни ја подари. Радувај се, зашто преку неа Ти гроздови на чуда и добра вера израсти. Радувај се, зашто на Света Гора насади духовна градина. Радувај се, зашто оттаму источи извор на духовно просветување во земјата иверска. Радувај се на Евтими златоречива усто. Радувај се на Торники непобедлива сило. Радувај се на благочестивите цареви укрепување. Радувај се заштито на монасите.
Радувај се мирно пристаниште на оние спасение што бараат. Радувај се зашто вечен мир им подготвуваш. Радувај се блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Имајќи во себе бура на помисли сомневачки, чесната вдовица од Никеја се вознемири, кога виде дека од светата и пречиста икона на Богомајката, која војник и коноборец ја прободе со копје, веднаш подече крв. Плашејќи се да не биде светата икона изложена на подбив, таа со молитва и солзи ја фрли во морето. Но кога ја виде како се подигнува на површината на водата и се упатува кон запад, таа со радост извика: Алилуја! Монасите на Света гора видоа пламен кој се појави на морето како огнен столб, чиј врв допираше до небото и блескаше како сонце. Па поитаа во ноќта кон брегот и гледајќи ја светата икона на Богомајката, носена по водата со небесна сила, извикаа кон благодатната: Радувај се капино која законодавецот однапред ја предвиде. Радувај се огнен столбе кој оние во темнина што беа ги водеше. Радувај се лествице до небесата по која слезе Бог. Радувај се мосте кој земните ги поведува на небото. Радувај се зраку на таинствениот ден. Радувај се звездо што најавува сонце. Радувај се зашто светлината неопислива ја роди. Радувај се зашто начинот никому не му го откри. Радувај се ти облечена во сонце, која со благодат и слава ја осветлуваш целата вселена. Радувај се молњо која душите ги просветлува и мислите на верните ги озарува. Радувај се светлино која сјае во темнината. Радувај се многу светло просветување си заблескала. Радувај се блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Сакајќи да ја подариш својата од Бога водена икона кон манастирот Иверски, ти, Богомајко, му рече на преподобниот Гаврил: Оди со монасите на брегот, влези во морето и земи ја мојата икона. Тој пак, окрилен со вера и љубов, одеше по водата како по суво и ја зеде во своите раце. Наоѓајќи богатство за другите недостижно, кое стана наследство на монасите од неговиот иверски род, радосно пееше Алилуја. Гледајќи како невидлива сила многу пати ја пренесува иконата на Богомајката од манастирската црква над вратите манастирски, за да биде како градска тврдина, монасите се восхитуваа и стоеа повикувајќи вака: Радувај се зашто благоизволи да ни ја дадеш својата света икона. Радувај се зашто вети дека таа ќе ни биде нам заштита. Радувај се зашто својата љубов кон нашиот манастир ја покажа. Радувај се зашто за него ја објави својата добра промисла. Радувај се наша помош во туѓата земја. Радувај се во нашите талкања си утеха. Радувај се благоволение Божјо за нас. Радувај се наша смелост пред Бога. Радувај се од солзите наши избавување. Радувај се заштитничке на нас сираците. Радувај се зашто си наша закрила. Радувај се единствена радост наша. Радувај се блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Избирајќи го Гаврил како гласник на твојата волја, ти, владичице, му рече: Не дојдо вие да ме чувате, туку јас да бидам ваш чувар, не само во овој век, туку и во идниот. Еве ви давам знак, додека ја гледате мојата икона во манастирот, нема да ви недостига милост и благодат од мојот син, за сите да му пеат Алилуја. Голема радост, Богомајко, ги осветли оние што ги слушнаа твоите ветувања. Тебе, небесна вратарнице, монасите со радост изградија храм на портите на манастирот и ти воскликнуваа: Радувај се, заштитничке наша во векот сегашен. Радувај се, во идниот век наша застапничке. Радувај се зашто не учиш на стравот Божи. Радувај се зашто по патот на добродетелта не водиш. Радувај се, наша надеж и смелост. Радувај се, наша доверба и покров. Радувај се зашто го привлече милосрдието на Синот Твој кон нас. Радувај се зашто ни откри дека неговата благодат ќе биде со нас секогаш. Радувај се зашто ни ја подари својата света икона како залог на милоста. Радувај се зашто со дарот на чудотворство си обдарила.
Радувај се, од манастирот ги изгонуваш сите напади на злото. Радувај се, зашто отвараш пат на се што е добро. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Некогаш кога злобниот Амир сакаше да го уништи верскиот манастир и да го искони монашкото братство, брзо ја увиде силната закрила на манастирот од Богомајката. Гледајќи ги своите бродови потопени и војниците загинати, тој со смирение дојде и на манастирот му подари сребро и злато, просејќи молитви. Гледајќи го тоа, монасите воскликнаа кон Бога, Алилуја. Ти, Богомајко, покажа нови и безбројни чуда, снабдувајќи вино, брашно и масло, кога беа во недостиг, исцелувајќи ги обземените, давајќи здравје на хромите и вид на слепите, и исцелувајќи секоја болест, та сите што ги видоа тие чуда да ти пеат. Радувај се, избрана војводко, која непријателите ги победуваш. Радувај се, брза помошничке на оние што те призиваат. Радувај се, зашто нашите молби не ги отфрлаш. Радувај се, зашто од своето ветување не се одрекуваш. Радувај се, зашто тагата на манастирот во радост ја претвораш. Радувај се, зашто секој недостиг во манастирот го покриваш. Радувај се, прогледување на слепите. Радувај се, оздравување на хромите. Радувај се, исцелителке на сите болни. Радувај се, утешителке на сите нажалени. Радувај се, зашто не престануваш да промислуваш за нас и да не спасуваш. Радувај се, зашто од толку многу неволји не избавуваш. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Слушајќи за чудесната закрила на Иверскиот манастир од иконата на Богомајката, патриархот Никон посака и руската земја да има удел во нејзината благодат. Затоа, подигнувајќи манастир во чест на славната икона, усредно испроси копија на чудотворната икона на Богомајката, да закрилуваните под нејзиниот покров да му пеат на Бога Алилуја. Пребивајќи сета во висините, но и од земнородните не отстапувајќи, ти, Богомајко, благоизволи да ја подариш својата благодат и на новиот манастир во руската земја, како што во давнина на Антони му беше подарен благослов од Света Гора за устројување на Печерскиот манастир. Затоа ти повикуваме. Радувај се, покрове на руската земја поширок од облаците. Радувај се на православната вера ограду и утврдување. Радувај се, столбу на црквата православна. Радувај се, зашто ересите и расколите ги разобличуваш. Радувај се, зашто сета земја со светли зраци на твоите чудотворни икони ја озаруваш. Радувај се, зашто од нив дарови на исцеление и милости сточуваш. Радувај се, подкрепа на православните цареви. Радувај се, застрашување на нашите непријатели. Радувај се, радост на светителите. Радувај се, пофалбо на свештениците. Радувај се, наставнице на монасите. Радувај се на целиот род наш спасение. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Трудејќи се ревносно околу насликувањето на честната икона на милостивата вратарница, соборот на иверските монаси изврши молебен, а со осветена вода од чудотворната икона го изми дрвото на кое требаше да се наслика светиот образ. Па го благослови преподобниот Јамблих, кој се подвизуваше со пост, молитва и бдение, заедно со сите браќа, и тој го наслика честниот образ на Богомајката, користејќи бои осветени со света вода и мошти на светители, молејќи се непрестано и воскликнувајќи кон Бога Алилуја. Мудрите говорници, како риби безгласни, ги гледаме пред Тебе, Богородице, зашто не умеат достојно да ги пофалат сите Твои чуда, откриени на нашиот род преку Твојата света икона. Зашто таа дури и на пат кон руската земја чуда правеше, заповедувајќи му на благочестивиот Мануил да даде откуп на неверниците што го бранеа нејзиниот пат кон руската земја, а потоа му врати двојно. Ние, восхитени, со вера ти пееме. Радувај се, изворе на чуда неисцрпен. Радувај се на секоја милост дарителке. Радувај се, наша постојана топла посредничке пред Бога. Радувај се, ризнице на Божјата промисла за нас. Радувај се на оние во неволја прибежиште. Радувај се, утехо на нажалените. Радувај се, исцеление на болните.
Радувај се за крепнување на немокните. Радувај се заштитничке на вдовиците. Радувај се, милосрдна мајко на сираците. Радувај се, на патот на вистината ги обреќаш заблудените. Радувај се, грешниците ги повикуваш на покаяние. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Сакајќи да спасиш многумина од неволји и таги, ти, Богомајко, од своите икони му излеваш неисцрпен извор на милост на родот наш. Така и во царскиот град Москва, на сите што ти се поклонуваат, им се јавуваш како блага вратарница, подавајќи им помош брза. И во новиот Иверски манастир, а и во други градови, манастири и села, извори на благодат од твојата икона точиш, исполнувајќи ги полезните прозби на оние што те почитуваат. Затоа, прославувајќи го Бога, кој таква благодат ни дарува, му пееме Алилуја. Богородице, ти си тврдина на монашките чинови и на сите што кон тебе прибегнуваат. Зашто Творецот на небото и земјата, вселувајќи се во твојата девствена утроба, ги научи сите ревнители во чистотата и целомудрието, вака да ти повикуваат. Радувај се, избран саду на девственоста. Радувај се, најчист примеру на целомудреноста. Радувај се на безсемено вневестување брачна си одаја. Радувај се, невесто неневесна. Радувај се зашто го роди сејачот на чистотата. Радувај се зашто ги соединуваш верните со Господа. Радувај се, брза помошничке во бурата на искушенијата. Радувај се зашто нападите на непријателот ги одбиваш. Радувај се зашто маглата на погубните страсти ја разгонуваш. Радувај се зашто помислите ги очистуваш. Радувај се да ги презираме земните страсти не поучуваш. Радувај се, нашите умови и срца кон небесното ги насочуваш. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Секоја песна што се стреми по множеството на штедроста твоја да се спростре, со пораз завршува. Зашто ако и со песокот и стобројни песни ти принесеме владичице наша, Богородице, ништо достојно не би ти возвратиле за она што ни го даруваш нам, кој ти пееме Алилуја. Како светлоносно кандило на оние што се во темнината на бедите, ја гледаме светата икона на Богородица, зашто таа, примајќи го невештествениот оган на благодатта, со зраци на чудеса сите ги озарува, учејќи ги вака да и повикуваат на благословената. Радувај се, во секоја неволја скоро помошнички. Радувај се, брзо услишување во тагите. Радувај се, зашто од оган, меч и напади на иноплеменици не избавуваш. Радувај се, зашто од глад и ненадејна смрт не ослободуваш. Радувај се, зашто од рани и смртоносни опасности не чуваш. Радувај се, очекувана помошничке на патниците по копно и вода. Радувај се, на раните душевни и телесни исцеление. Радувај се, во своите раце ги примаш оние што лекарите ги оставиле. Радувај се, милосрдна утешителке на сите натажени и обременети. Радувај се, зашто не се одвреќаш од оние што се презрени и отфрлени. Радувај се, зашто очајниците од бездната на погибелта ги избавуваш. Радувај се, зашто и мене лишениот од добри дела, без твојот покров и застапништво не ме оставаш. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Сакајќи милост да подари за долговите древни, разрешителот на сите долгови човечки, самиот дојде при оние што од благодатта негова отстапија. И откако го скина списокот со долговите, ни го подари силното застапништво на благодатната, за сите молитвено да и повикаме Алилуја. Опевајќи ги твоите чуда кои ни се откриваат во овој живот, ние како неисцрпен извор на милост те славиме. Така, паѓајќи пред тебе и пред твојата чудотворна икона, смирено те молиме. Биди ни покров и заштита и во денот на нашата смрт и кога ќе застанеме на суд пред страшниот престол на твојот син, за да ти воспеваме. Радувај се, зашто во слава крај престолот на синот твој седиш и таму за нас си спомнуваш. Радувај се, зашто со синот твој Бог вечно царуваш и за нас се застапуваш. Радувај се на оние што се надеваат во тебе непосрамен крај на животот им даруваш. Радувај се, зашто безболен и мирен крај устројуваш. Радувај се од страшните митарства избавување.
Радувај се од гласта на воздушниот кнез ослободување. Радувај се зашто не ги спомнуваш нашите гревови. Радувај се после Господ наша надеж на живот блажен си. Радувај се за оние што се надеваат во Тебе, стоењето одесно на Синот Твој го устројуваш. Радувај се, благиот глас на Синот Твој, што ветува наследување на Царството Небесно, да го слушнеме не удостојуваш. Радувај се, добра мајко, која на сите што те почитуваат им обезбедуваш крај себе живеалиште. Радувај се на сите христијани крепка надеж за вечно спасение. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. О се воспеана мајко, пресвета Господјо, Дево Богородице, погледни на нас кои смирено со солзи ти го принесуваме ова мало молење пред Твојот пречист образ и кои сета надеж ја полагаме на Тебе. Избави не од сите неволји и напасти во овој живот и ослободи не од идните маки, за преку Тебе спасени секогаш да пееме Алелуја. О се воспеана мајко, пресвета Господјо, Дево Богородице, погледни на нас кои смирено со солзи ти го принесуваме ова мало молење пред Твојот пречист образ и кои сета надеж ја полагаме на Тебе. Избави не од сите неволји и напасти во овој живот и ослободи не од идните маки, за преку Тебе спасени секогаш да пееме Алелуја. О се воспеана мајко, пресвета Господјо, Дево Богородице, погледни на нас кои смирено со солзи ти го принесуваме ова мало молење пред Твојот пречист образ и кои сета надеж ја полагаме на Тебе. Избави не од сите неволји и напасти во овој живот и ослободи не од идните маки, за преку Тебе спасени секогаш да пееме Алелуја. Ангел предстател беше испратен да и соопшти на Богородица, кога пожрепка и се падна апостолското служење во земјата Иверска. Не заминувај од Ерусалим, Твојот удел ке ти се открие подоцна. Ти ке се потрудиш во земјата која Бог ја избра за Тебе. Затоа, Тебе, Богородице, ти повикуваме. Радувај се, зашто преку Тебе Евангелието се благовести. Радувај се, зашто преку Тебе идолската прелест се уништи. Радувај се, зашто преку Тебе власта на книзот на темнината се разорува. Радувај се, зашто преку Тебе царството Христово се утврдува. Радувај се, западнатите во темнината на идолопоклонството, повик кон евангелската светлина. Радувај се, зашто Божите чеда од робството на ѓаволот во слободата на славата ги приведуваш. Радувај се, спремна слугинке на Твојот Син и Бог. Радувај се со Твојата послушност на евината непослушност си лек. Радувај се на добродетелта височино. Радувај се длабочино на смирено умието. Радувај се, зашто преку Тебе неверните го запознаваат Творецот. Радувај се, зашто преку Тебе верните стануваат синови на Отецот. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. Храбра наша војводко победоносна, ние Твоите слуги повални песни Ти принесуваме. Зашто со доаѓањето на Твојата честна икона добивме силен штит, неразрушлива карпа и секогаш буден чувар. А Ти и мајки непобедлива сила, заштити и покри не владичице од сите наши видливи и невидливи непријатели и избави не од секоја душевна и телесна повреда, за да Ти повикуваме. Радувај се, блага вратарнице, која на верните им ги отвораш вратите на рајот. О пресвета Дево, мајко Господова, царица на небото и земјата, слушни ги болните воздишки на нашите души, погледни од височината на Твојата светост кон нас, кои со вера и љубов се поклонуваме пред Твојот пречист образ. Еве потопени во гревови и носени од неволји, гледајќи кон Твојот лик, Ти принесуваме смирени молитви, како да си овде со нас. Зашто друга помош немаме, ни друга застапничка, ни утеха, освен Тебе, о мајко на сите натажени и обременети. Помогни ни нам немокните, ублажи ја нашата тага, упати не на прав пат нас, заблудените, излекувај ги и спаси ги безнадежните, за да го поминеме остатокот од животот во мир и тишина. Дај ни христијански крај и биди наша милосрдна застапничка на страшниот суд на Твојот Син, да секогаш да Те воспеваме, да Те величаме и да Те славиме, како блага покровителка на христијанскиот род, заедно со сите Божји угодници. Амин.
О преславна Господјо, Царице на небесата и земјата, Дево Богородице, паѓајќи пред Твојата чесна икона, со скрушено срце Ти ја принесуваме оваа мала молитва, како непотребни слуги достојни за осуда, кои сепак се надеваме да најдеме милост преку Твоето семоќно застапништво пред судијата. Веруваме и се надеваме, Владичице, дека Твојот син ќе го услиши Твоето застапување за нас, бидејќи не ја сака смртта на грешниците, а сега ова ни е објавено преку чудесниот знак на мироточењето од Твојата света икона, од која изобилно излеваш исцеление на сите кои Ти пристапуваат со вера и љубов. Затоа со солзи Ти повикуваме: смилувај се на нас бедните, прости ни за нашето неверие, скруши го превознесувањето на нашата гордост, отстрани ја безчувствителноста на нашите закоравени срца, погледи на воздишките на оние кои се борат со очај, оцеломудрине преку очекувањето на идната награда и дај, Господјо, на нашата црква непоколебливо стоење во вистината и растење во љубовта. Заштити не од сите демонски лукавства и еретички мудрувања, собери ги расеаните верни, та сите кои православно те величаме на земјата, да се удостоиме во небесните одаи со песна да го славиме пречесното име на Светата Тројца и Твоето милостиво посредништво за нас во вечни векови. Амин.